Во срцето на Шуто Оризари, секојдневието носеше предизвици. Со децении за многу семејства, оштетените улици значеа несигурност и секојдневни проблеми. Но промената започнува кога постои визија и вистинска поддршка. Со силна поддршка од владата, преку инвестиција од 4,5 милиони евра, започна вистинска трансформација. Општина Шуто Оризари, на повикот на владата за капитални инвестиции, аплицираше со вкупно 58 инфраструктурни проекти. За само една година, реконструирани се над 4600 метри локални патишта, додека во тек е реализација на уште над 11.000 метри нови улици и канализациона мрежа. Во центарот на оваа иницијатива е градоначалникот Курто Дудуш, чија визија и посветеност создаваат реални резултати за граѓаните. Чекор по чекор, метар по метар, се создаваат побезбедни услови за живот. Денес, нашиот сообраќај е посигурен, заедницата е посилна, а иднината посветла. Ова не се само инфраструктурни проекти. Ова е инвестиција во достоинство, во здравје и во еднакви можности за сите. Шуто Оризари конечно го добива својот урбан лик. Во насока на понатамошен развој, планирана е изградба на модерен мега парк, кој ќе се простира на површина од 15.000 метри квадратни. Простор наменет за спорт и рекреација, заедништво и квалитетен живот. Шуто Оризари денес прераснува во општина која станува сѐ поатрактивна за инвестиции во градежниот и бизнис секторот, преку носење на новите детални урбанистички планови и создавање на услови за економски развој. На 8 април, Меѓународниот ден на Ромите, ја славиме промената. Ја славиме заедничката посветеност и ја градиме иднината. Заедно. Општина Шуто Оризари, со поддршка на владата, за подобар живот за сите.